Зголемен бројот на странски туристи во државата. Минатата година бројот се зголемил за 6% споредбено со 2024 година. И претходната 2025 година најмногу туристи во Македонија имало од Турција, покажуваат резултатите на Државниот завод за статистика. Во декември 2025 година од вкупниот број туристи, 36,7% се домашни, а 63,3% се странски туристи. Бројот на ноќевањата во декември 2025 изнесува 112.001, од кои 42,4% се од домашните туристи, додека 57,6% од странските туристи. Телопче, Државен завод за статистика. Во периодот јануари-декември 2025 година во однос на истиот период од претходната година, вкупниот број на туристи е зголемен за 6%, односно кај домашните туристи има намалување за 2,2%, а кај странските зголемување за 10,3%. Во периодот јануари-декември 2025 година, во однос на истиот период од претходната година, вкупниот број на ноќивања е зголемен за 0,8%, така што кај домашните туристи има намалување за 4,1%, а кај странските зголемување за 6,4%, покажуваат резултатите од Државниот завод за статистика. Во 2025 година од Турција дошле 7303 туристи, 5214 дошле од Бугарија, 4736 од соседна Србија и 3438 туристи од Грција.